Целосна имплементација на договорот од Пржино и договор меѓу партиите за одржување на изборите со учество на сите партии за излез од политичката криза во земјава, побараат членовите на делегацијата на Парламентарното собрание на Советот на Европа, кои изминатите 2 дена беа во предизборна посета на Република Македонија. Шефот на делегацијата Стефан Шенахи, кој известувачот Лиза Кристоферсен, порачаа дека изборите не може постојано да се одложуваат, затоа што се подкопува работата на институциите и довербата на граѓаните, и апелираа до сите партии да го искористат периодот до 20 мај кога ДИК треба да го потпише избирачкиот список за да се исполнат сите услови за одржување на предвремените парламентарни избори закажани за 5 јуни. Како што спомна и кој известувачот од Советот на Европа, се уште има неколку денови, има 2 рока до 11 и до 20 мај и ги поттикнуваме партиите да ги искористат овие рокови за да се постигне целосна имплементација на договорот од Пржино. Вчера ја посетивме Државната изборна комисија, која што е одговорна за пречистување на избирачкиот список. Би сакала да ги повикам сите партии да ја почитуваат работата на изборната комисија што ја направила во однос на ова и да им помогнат на луѓето на комисијата да може да го изразат нивното мислење по ова прашање на 20 мај кога ќе се знае. Then we know the quality of the voters list. Will they sign them or will they not? Во соопштението пак објавено на веб страната на ПССЕ се наведува дека бојкотот на изборите не е конструктивен пристап за добро владење и е во спротивност со правилата на демократијата. Делегацијата посочува дека сите политички партии првично споделувале исто мислење дека предвремени избори ќе бидат единствениот начин за решавање на тековната политичка криза и додава дека жали за одлуката на СДСМ за бојкот на изборите и оти изразува загриженост поради позицијата на албанските партии ДУИ и ДПА кои размислуваат за бојкот на изборите. Делегацијата ги повикува сите страни целосно да го спроведат договорот од Пржино кој нуди пат за да ја извлече земјата од кризата и системски решенија на долгорочен план. Повикува да се постигне политички договор за да се обезбеди непречено изборната кампања за да се покаже одговорност и отчетност во намалување на тензиите во општеството во интерес на граѓаните, а за доброто на стабилноста на земјата. Парламентарното собрание смета дека климата во земјава е влошена по одлуката за аболиција на председателот Иванов и побара од македонските власти да се најде начин за отповикување на помилувањето што е можно поскоро.